В МРД по мене и Даниил Арсо с кого мртва трка? Кой си дал оставка, кой кого разрешил? Откако вчера лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски најави дека им се разидуваат патиштата. Денес Карсовска им дала опција на директорите од ВМРД по мене да заминат самите или да бидат разрешени. Поради несоодветно работење, неиспорачување резултати и непочитување на насоките на градот Скопје, директорите добија понуда да си дадат оставка или да бидат разрешени. Градот Скопје е град на сите Скопјани, затоа сите носители на овие одговорни раководни функции во градот се должни да даваат отчет пред граѓаните, а не пред партиските лидери. Скопје мора да биде модерен град, град за сите Скопјани. Од ВМРО-ДПМН пак најавуваат поддршка само на предизборната програма на Арсовска, за која велат градоначалничката не ја исполнува. За останатото најавија критика, бидејќи не се задоволни од незината до сегашна работа. Во иднина само оние проекти и само онаа политика која е во функција на концептот Модерно Скопје и која ја поддржуваме, ќе биде одобрена и изгласана во Советот и секако ќе има поддршката од ВМРО-ДПМН, но исто така ќе го задржиме и правото да бидеме жестоки критичари на незините политики кои патем излегуваат надвор од тој концепт кој што е ветен пред граѓаните. Арсовска и ВМРО-ДПМН ја прекинаа соработката откако вчера градоначалничката го разреши директорот на јавното предпријатие Водовод Златко Перински, за кого најави кривична пријава бидејќи се сомневала дека го местел тендерот за пречистителната станица. Денеска на негово место го назначи Маријан Митовски. Оставка си поднесе и Ѓоко Вилковски од функцијата секретар на град Скопје, а денеска оставки си поднесо и останатите директори назначени како кадар на ВМРО-ДПМН.